Во Русија се повеќе се шират верзи главно од државните медиуми дека убиството на рускиот опозицијски лидер Борис Немцов било оркестрирано од западните земји пред се Соединетите држави. Американскиот председател Барак Обама во интервју за новинската агенција Ројтерс изјави дека нема никаква информација за убиството на Борис Немцов. Тој од руските власти побара целостна истрага и како што изјави, се надева дека таа би била и независна. Според Обама, убиството на немцов е знак за влошување на состојбата со граѓанските права и слободата на медиумите во Русија во изминативе неколку години. Ова е индикација за климата внатре во Русија, во која граѓанското обштество, независните новинари и луѓето, кои се обедуваат да комуницираат преку интернет, се подзакана. Руската јавност може да добие информации само од државно контролираните медиуми, рече Обама, кој со немцов се сретна за време на неговата посета во Москва во 2009 година. 55 годишниот Борис Немцов, кој беше убиен на 27 февруари во близина на Кремљ, беше еден од водечките личности на поделената опозиција која се бори повторно да заживе. Во руските државни медиуми, освен вмешаноста на Западот, се сегерира дека зад неговото убиство би можело да биде и самата опозиција во обид од немцов да направи маченик и со тоа да го обедени поделеното движење. Немцот стана едно од најпознатите опозицијски личности кој е убиен за време на 15 годишното владење на рускиот председател Владимир Путин. Директорот на Американското национално разузнавање Джеймс Клапер изјави дека нема информации за околностите околу убиството на рускиот активист и оцени дека случајот најверојатно ќе остане мистерија. Некои представници на Кремљ сугерираат дека тоа го направивме ние за да создадеме некакво незадоволство во политичката структура во Русија. Рече Клапер додавајќи дека во таа земја има долга историја на политички убиства. Ние не знаеме кој го стори тоа и според досегашната историја ние никогаш нема да знаеме. Рече Клапер во Советот за надворешни односи во Њујорк. Запрашан за сегашната руска инволвираност во Украина, тој наведе дека е важно да се свати начинот на кој размислува председателот Путин. Цел број еден на надворешната политика на Русија е да го контролира поранешниот советски простор. Не верувам дека ќе има некоја незина воена инволвираност на Балтикот. Тоа пак не значи дека русите нема да вршат шпионажи и пропаганда, како, на пример во Молдавија, изјави директорот на Американското национално разузнавање, Джеймс Клапер.